Под мотото вашиот прилог значајна помош Црвениот крст на Република Македонија од 22 па се до 28 април со пригодни активности ќе ја одбележи традиционалната недела на солидарност. Во рамки на оваа недела општинската организација на Црвениот крст од Елчево организира собирна акција се со цел да се поттикне чувството на хуманост, заемност и солидарност кај граѓаните, а посебно кај младата генерација за меѓусебна помош и поддршка и да се обезбеди соодветна помош за најранливите категории на население. И оваа година Обштинската организација на Црвен крст традиционално ќе ја спроведе неделата на солидарноста од 22 до 28 април. Во текот на акцијата ќе бидат соберени материјални добра во храна, облека, обувки и парични средства. Во акцијата ќе учествуваат повеќе голем број на волонтери, меѓу кои најголем број од основните училишта, тоа се подмоткари на Црвениот крст, кои што ќе делат флаери прико со флаери и каде што ќе собираат парични средства. Во акцијата може да се донира храна, облека, обувки, средства за хигиена кои може да се предадат во просториите на Обштинската организација на Црвениот крст во Делчево. Паричниот прилог може да се подари на три начини: преку жиро сметка на Фондот на солидарност на Црвениот крст на Република Македонија, со повик на телефонски броеви со што може да се донира 100 денари, и преку акцијата од куќа до куќа каде волонтери од Обштинската организација ги посетуваат хуманите граѓани во нивните домови. Соберените парични средства ќе бидат наменети за обезбедување помош во храна за социјално загрозеното население и стари изнемоштени лица. Воедно од Обштинската организација на Црвениот крст од Елчево ги повикуваат хуманите граѓани да донираат облека, обувки, средства за лична хигиена, со што ќе им помогнат на сиромашните семејства. Исто така, еден апел до сите граѓани на Обштина Делчево да донираат облека, да донираат материјални добра во Обштинската организација на Црвен крст. После завршувањето на акцијата, Обштинската организација материјалните добра, се што ќе биде соберено, ќе го дели на лицата со посебни потреби, на лица стари и изнемоштени лица, како и на социјални случаи кои што се во општината Делчево. Хуманитарните активности под мотото «Вашиот прилог значајна помош» на сличен начин преку неделата на солидарност се обележува во сите општински организации низ цела Македонија.